За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Се наш специјален гостин, иако е денот на жената, денеска специјален гостин е човек од посилниот пол, станува збор за Дејана Џиовски. Зошто ни е гостин? Затоа што тоа е човекот кој што навистина направи многу за македонското здравство. Пред се почнавме од Прилепската болница, голем број, голема донација која што навистина и беше потребна. За сето ова ќе разговараме токму со него, човекот донатор, човекот кој што се бори за спас на повеќе луѓе. Добар ден за Дејан Џиовски. Добре ни дојдовте во програмата Убав ден со Радио Пела. Дали се слушаме? Дејан, ќе те замолам да имаме можност да те чуеме, некако не го слушаме твојот тон. Никола, те молам, помогни ми во однос на тој дел. Дека сега успеавме да се слушнеме со Дејан. Дејан, дали не слушаш? Сега мислам дека е во ред. Да, одлично, одлично. Значи, Дејан, многу ми е драго што си денес дел од нашата програма. Јас би сакала само да пред нашите слушатели и посетители на Facebook да само да ни кажете кој е Дејан Џиовски. Па првин сакам да ви заблагодарам за вашиот интерес и што ја поканивте на емисијата. Добар ден на сите слушатели. Исто денеска 8 март, многу убав ден, му честитам на сите жени среќен 8 март, како на мојата сопруга, мајка и сите тетки кои ги имам во Македонија. Да се представам, значи по потекло сум од Прилеп, подолго време живеам во Швајцарија. И од секогаш фамилиарност ни имале хуманитарни акции за помош во Македонија, во Пелагонија, во регионот. И така, можам да започнам со првата донација која имам не во 2020 во декември. Имам нет
еден немил настан со пандемијата, со COVID-19, во кој мојот дедо и баба беа позитивни и тешко, многу тешко поминаа, во кој во тој случај и дедо ми почина. Бев ги посетив болниците, 10 дена бев во Прилеп, во ковид центарот, и ја увидов ситуацијата. Вистина, тогаш беше пикот на пандемијата, некаде 18 ноември. После што се вратив во Швейцарија, некаде почеток на декември, и веќе организиравме донација со моите пријатели тука во Швейцарија. Успеавте да донирате тогаш околу 12 респиратори, кои што навистина многу му значаја на Прилепската болница за лекување на пациенти со COVID-19, и таа швајцарска донација, како што ја опишаа медиумите, навистина беше голем благодет во моментот кога респираторите навистина беа многу необходни. Како дојдовте до можноста да ги обезбедите тие, и што, еве, кажавте што беше поводот за нештото, но каква е желбата да му се помогне на македонското здравство во овој дел? Само да ја поправам, 20 респиратори, 20 машини имаме донирано во декември, и истите беа ставени во функција почетокот на јануар, имат позитивен ефект кај пациентите, ја подобруваат клиничката слика, и се надевам дека секако дека спасуваат животи, и сега во моменто би биле исто многу многу потребни за набавката на и за донацијата конкретно. Значи, јас тука и моментално се наоѓам во склоп на машинскиот факултет во Швајцарија. Имам работено повеќе од 10 години во стартап фирми во кои произведуваме медицински помагала, апарати и машини, и имам голем ланец на фирми кои ги познавам, пријатели, и се една од нив, по конкретно мој личен пријател кој работеше во 2010-та на еден проект во медицината, останавме во добар контакт, и он отвори своја фирма во лани, кога беше пандемијата, стартуваа со нов производ, респиратор, еден од пософистицираните, неинвазивен респиратор, во старт измислија и го оставија во производство, и од дел на производството мојот пријател, кој се вика Седрик Пахо, и фирмата Беседе Микротехник, донираше, он конкретно ги донираше 20-те, јас ја координирав цела акција и ги ставивме во функција, направивме тренинг во Прилепската болница. 200.000 евра пристигна во Прилепската болница. Навистина, велам, беше големо задоволството од страна на лекарите, здравствените работници, бидејќи ќе можат да ги лекуваат пациентите. Вие и тогаш рековте дека ова нема да биде ваша последна донација, и веќе за краток период еве обезбедувате и друга донација за болниците во Македонија. Ајде да зборниме за таа донација. Како се планира, кога се планира и што ќе представува? Значи, за втората донација, вториот пројбет, сега тоа е нешто што е пообилно, некаде 40 до 50 машини, со оглед пред 10 дена, според статистиката која се води со пандемијата COVID-19, се забележува дека Македонија ќе биде погодена со новиот третиот бран на COVID-19, кој ќе најверојатно ќе се случи за рокот 2 недели. Значи, некаде кај 20-25 март ќе имаме пик некој сличен од ноември, и тоа кај мене сепак ме алармира и ми даде до знаење дека треба да реагираме со нешто пообилно,
и моментално од минатата недела сум во контакт, значи со Министерството за здравство, конкретно со министерот Венко Филипче и советниците, исто како и со премиерот Зоран Заев, во кој контакт, значи му изразив слободната желба за помош со пријателите, конкретно со Седрик Пахју од фирмата Беседе Микротехни која е во Лозана. Уште еднаш со уште едни напори фирмата ете може да донира од 40 до 50 респиратори кои можеме да ги спремаме и оваа недела да се испратат во Македонија, Министерство за здравство, и кое би требало да ги распореди во неколку, да речеме, 7 до 10 болници во Македонија, во тие болници кои најмногу има сепак статистички ковид, тие се Охрид, Кавадарци, Велес, Штип, Струмица, Гевгелија, Кичево, исто. Дел може да бидат и во Скопје. Но сепак оваа акција е пообилна. Некаде Седрик Паху обезбеди 40 до 50 од вредност од 350.000 швајцарски франкови. Минатиот пат ги сносивне, значи дел од трошоците и јас, поголемата донација беше од Седрик, но сега овој пат сепак очекуваме од Министерството за здравство да понуди сепак една мала финансиска помош, мислам да го плати транспортот, логистиката, од тим, како што кажав, сепак се работи за повеќе болници и сепак се работи за нешто што е посериозно, во кое треба да вклучиме и стручни лица од тука, инженери, исто и доктори, кои ќе ги стават во функција тие респиратори и кои ќе направат, како што кажав, тренинг, и кои ќе ја пратат ситуацијата со употребата на машините, затоа што треба да бидите, сепак треба да бидите најстручно употребени. Во секој случај, јас само сакам да ви кажам дека има одредени луѓе кои што праќаат поздрави на нашата Facebook страна, ве поздравуваат, ве поддржуваат во намерата што ја правите да донирате во македонското здравство, за помош на македонското здравство, е навистина неопходно да помогнат и другите, и драго ми е што вие како донатор се вклучувате во помош на македонското здравство со единствена цел, велиме да спасиме што повеќе број на луѓе, и се надевам дека брзо ќе дојдете до разбирање со Министерството за здравство од Македонија, за да може да пристигнат тие респиратори во болниците на кои што неопходно им се потребни. Но имате ли вие некаков список на најнеопходни медицински апарати кои што им се потребни на болниците низ Македонија, или единствено станува збор за респираторите? Моментално мислам дека најхитно и приоритетно е сега со пандемијата и со новиот третиот бранд кој ќе биде, како што кажав, најверојатно ќе погоди Македонија за 2 недели. И тука ги пратиме бројките, и жално би било ако завршиме 2021 со 5.000 починати во Македонија. Како што кажав, значи апаратите, респираторите и било која техничка помош која може да се донеси и да се купи од Министерството за здравство е само дел од проблемот, да речеме, или решението е секупниот ангажман и сериозноста на медицинскиот кадар, исто и почитување на мерките, значи за заштита со COVID-19. А што се однесува за други апарати, значи имаме во тек, значи сепак се работувам со лица кои се во Македонија и кои се тука, мои пријатели,
но се работи на, на един друг проект, кој, друг пристап, се однесува конкретно за евалуација на, на потребите, да речиме на првобитно на 4 болници во регионот, кои се прилепитола Крушево и Демирхисар, се анализира значи, состојбата, да се, се, се прави конкретно една брошура по секоја, во секоја болница од постојачки апарати и потоа од апарати кои му требаат или апарати кои треба да се менат. Тоа сето по приоритети потреби и откако ќе ги добијам сите тие информации, значи, со моите пријатели и контакти кои ги имаме тука, ќе аплицираме во институциите во Швајцарија, здравствените домови, болници, старски домови, значи тоа тој проект тој проект ќе биде долгорочен, значи повеќе од ќе треба ќе трае повеќе од една година, може 6 месеци, една година најмалку, може и повеќе и со тој проект значи сакаме да направиме еден вид на мостови, значи не е нешто што ќе биде еднократно, туку тоа е еден проект кој би сакал да биде постојачки и значи првин почнуваме со тоа пилот проектот да речеме со 4 болници, а потоа зашто да не се прошири на сите болници во во Македонија, зависи сега од колку можам да мотивирам, да мобилизирам пријатели и луѓе околу мене за да ми помогнат да го направиме тоа заедно и ете како како што сакам да кажам, значи значи на крај крајишта ако можеме со сите овие напори што ги правам, со сите овие време да речеме средства, да се спаси само еден живот, поново би го направиле. Значи ова би било така, би рекла јас, и трет потфат или трет проект донаторски во рамките на она што вие го организирате. Точно така, да. Подолгорочен, кој би трае, кој би бил, значи да има ефект или првата донација би била некаде на крајот годината и почетокот на другата година, ама сепак тоа би било нешто што е со поголем опфат, тие би биле во прв план би биле техничка роба, инфраструктура, значи по половни или кои се употребувани тука од институциите. Значи тоа е нешто што се прави веќе во Швајцарија, значи тие имаат контакти со многу хуманитарни организации и ги распоредуваат секаде низ Европа и низ светот, да речеме, од болниците, од швајцарските болници. И сега зашто да не може да искористиме и ние во Македонија дел од тоа. Джилски, морам да ве прашам, како вашите пријатели имаат слух за ова што вие го работите? Вашите пријатели, би рекла, македонци во Швајцарија или во диаспората воопшто низ цела Европа, или вашите пријатели познаници од Швајцарија, швајцарци? Како гледаат на сето ова што вие го работите? Ми е кажавте на почеток од идејата како сето тоа почна, но повторно ќе ве прашам како дојдовте до таа идеја да мора да вложувате и да помагате на болниците во Македонија. Па може да се навратам малце во 90-тите години и да кажам дека ние и фамилиарно сне хумани, татко ми уште во 90-тите години имаше организирано повеќе хуманитарни акции со лекови, со инфраструктура за болниците. Значи повеќе акции има за Македонија. После во време на конфликтот исто има една голема акција за помош на ете на загинатите и така. После тоа исто беа вклучени во повеќе црковни општини во Швајцарија, македонски клубови и исто
татко ми работеше за одбрана македонските национални интереси во 90-тите години, во 2000-тите години, сега во пензија е, но така сне воспитани. Јас конкретно можам да ви кажам дека и јас сум активен, може 10-15 години од 2000-та година во македонската диаспора, конкретно во Швейцарија, и со повеќе проекти што имаме изработено за помош за спорт, да речеме, исто како што кажа во црковните општини, клубови и така натаму. Лани можам да се пофалам дека имаме една многу многу позитивна хуманитарна акција, и тоа беше насочено во делот на овде во Швейцарија, и беше на фамилиарна, да речеме, акција хуманитарна која е направивне со моите девојчиња Анастасија и Теодора, кои имаат 7 и 10 години. Конкретно изработивне визири, кога видов нешто се случува март 2020 во Италија, и кога ги видовме тие снимки од починати и од болниците, вистина бевме шокирани, и ете сакавме на некој начин и да го евакуираме стресот, да речеме, од тие слики, од тоа што го видовме, а и почна веќе кризата, пандемијата да се шири тука во Швейцарија во март април. Презедовме една таква хуманитарна акција во која изработивме преку 1000 визири. Значи, јас имав една така мала идеја и направивме една мала иновација, и изработивме преку 1000 визири кои беа донирани ексклузивно на асоциации и фондации кои се работуваат, усвари кои помагаат на луѓе кои се бездомници во глобала, во регионот на Лозана. И во тие хуманитарни неколку организации кои се бават со тоа, претежно работат и волонтираат по возрастни луѓе. И за да се заштитат, значи имам идејата да изработиме визири, да му ги донираме. Потоа се прошири идејата и донираме и на други институции, цркви и така натаму, ни Швейцарија. И значи ситуацијата се смири едно време, од јуни до септември, и тоа се тоа како да спласна, но во ноември, некаде ке 15 ноември, ете, се случи тој немин настан во кој дедо ми и баба ми, кои се потекло од Бучина, и јас сум потекло од Бучина, и во Бучина имам живеено, како и во Прилеп, беа тешко погодени, први не знаеме дека се работи за ковид. Си бев јас конкретно во Македонија, во Бучин ги посетив, и се доби информацијата дека се позитивни. Дедо ми беше некој време во болницата во Прилеп, јас бев секој ден, па скоро 10 дена во Прилеп. Ги увидов сите проблеми, ги значи и од организација на болницата, од сепак фали да речеме работна сила и технички материјал, и зборуваме со градоначалникот кој е координатор на ковид центарот во Прилеп, за како би можел ете да учествувам, за да се донесе некоја помош во најбрз можен рок, и што е можно побрзо да се спасат животи. Градоначалнико Илија Јовановски, со кој имам неразговор, ете ми даде некоја листа на потреби во кои и респираторите би беа на прво место. И претходно во разговорот ви кажав дека
дека со пријателите тука, со конкретно со Седрик Паху од Беседе Микротехник стоефа многу добро и тој имаше проектот за респираторите кој започна во 2020 и ете ни донира 20. Вистина голема благодарност до Седрик кој многу хуман и наскоро се надаваме дека ќе можеме да дојдеме додека се стрими ситуацијата во Македонија да ја посетиме болницата и другите болници. И сакам да се навратам уште еднаш, се надавам дека Министерството за здравство во кое сме во контакт еве и денес ќе ја забрза процедурата, значи за прием, за царина и за минималните трошови кои се вистина неколку 10.000 евра за патни трошкови и додатни елементи, затоа што машините сепак се донираат како машини, а со нив има додатни елементи кои се маски, повеќе филтри има, црева, значи тоа е дел и од логистиката и еден од најбитните елементи е тренингот и формацијата на лицата кои ќе ги употребуваат во Македонија, затоа што без тоа, значи исто како да не сме направиле ништо. Тоа е многу битно. Ние побараме до Министерство за здравство да назначи едно одговорно лице со кое ќе комуницираме и со кое ќе го изврши тренингот, оти сепак се работи за скоро 70 машини во Македонија. 70 машини, да. Джилски, јас се надевам дека ова што е институционално, дека ќе се реши и дека многу брзо ќе стасаат потребните медицински апаратури во прилепските болници, ова втора донација ќе биде што поскоро тука, бидејќи, како што кажете вие, пандемијата на вистина продолжува еве да бесне посебно низ Прилепа и во Скопје и во другите градови на Македонија. Само кратко и не би ве задржувала подолго, би сакала само да ве прашам каква е состојбата во Швајцарија кога станува збор за пандемијата, како сте вие, како е вашето семејство? Па, моментално нашето семејство бевараме добро е, значи немаме проблем со ковидот. Ситуацијата во Швајцарија моментално не е многу добра, значи не е многу подобра од Македонија, сепак се осеќа дека имаат и тука трет бран и на интензивна нега во болниците во Лозана и околу, сепак има голем притисок и предпазливи сите сме, ќе видиме што ќе видите за неколку недели. Јас ве постакувам да останете здрави и живи, вие и вашето семејство, да имаме уште многу-многу донации, соработка, меѓусебно поврзување помеѓу двете земји, бидејќи само луѓето од диаспората можат да и помогнат или да се поврзат со нашата мала и убава земја. Ви посакувам да ни имате уште, да организирате уште многу донации кои што ќе му помогнат и на други структури во Македонија, бидејќи верувам дека помошта е необходна од сите сфери, но пред се се надевам дека ќе ги поттикнете и другите македонци да тргнат по вашиот пат и заедно да помагаат во земјата која што им е татковина, онаму каде што се родиле. Уште наш благодарам што бевте дел од Радио Пела, малку информативно за вас и за оние кои што ќе не гледаат во диаспората. Значи, Радио Пела е локална радиостаница која што е сместена во Кривогаштани. Како локална радиостаница, прв пат Кривогаштани општина добива локална радиостаница. Поради пандемијата, за жал, ние моравме да го дислоцираме нашето студио тука во Прилеп, но се надевам дека повторно ќе се вратиме на местото каде што припаѓаме. Следете не како диаспора на нашиот портал www.radiopela.mk. Се разбира, можете да не следите и на интернет, бидејќи не има на неколку радио платформи и верувам дека информациите од Пелагонија ќе стасаат до диаспората. Уште наш благодарам што ни бевте гостин во Радио Пела. Фала на вас, пријатно и догледното слушање. Пријатно.